Електричниот и електронскиот отпад во Полошкиот регион ќе го собираат лица со велосипеди со приколки, кои потоа ќе го транспортираат за рециклирање. Вкупно 10 мобилни собирачи на ваков отпад обезбеди Сдруженијето Екоакцион од Тетово во рамки на третата фаза од проектот во споставување на систем за собирање електричен и електронски отпад во Полошкиот регион. Денеска е третата фаза на имплементирање на проектот во споставување на систем за собирање на електронски електричен отпад во Полошкиот регион. Доделуваме 10 велосипеди со приколки на лица кои имат недобар, што имат социјален статус, загрозен социјален статус, за да можат да остваруваат и дополнителен приход со собирање на електрично-електронски отпад. Значи, целта е граѓаните да се ослободат од овој отпад, од нивните домови, да го изнесат тоа што не им работи веќе, знајќи дека тоа е штетно по здравјето, а и значи веќе е излезено од функција. На овој начин нашите екипи ќе доаѓаат до нивните домови и ќе го собират тој отпад и ќе го однесуваат во рециклажа. Првично ќе се собира во просториите на ЈКП Тетово, од каде што партнерот Нула Отпад, предпријатијето што е за управување со отпад, ќе го собира и ќе го однесе во рециклажа. Значи, проектот го финансира Global Ecologic Fund преку UNDP. Полошкиот регион за прв пат добива систем за собирање на ваков вид отпад. Ова е прв пат на овој начин да се постави овој систем. До сега немал таков начин за собирање на отпад и луѓето, сведоци сме, дека го фрлиле кај што стигнале, особено во реките и во дивите депони. Што ова е казниво со закон и сега граѓаните ќе бидат многу мирни и можат да на легален начин да се ослободат од нивниот електричен електронски отпад. Секој граѓанин може да пријави дека сака да се ослободи од дотрејните електрични или електронски апарати преку еколинијата на Сдруженијето 070-661-300, а нивните собирачи во рок од 24 часа ќе го подигнат отпадот. Дали гостиварци читаат книги, се развивали култура на читање во градот и каква литература преферираат љубителите на пишаниот збор? Одговорите на овие прашања ги побаравме во градската библиотека во Гостивар, која функционира во склоп на Центарот за култура Асном. Библиотеката е поделена во два оддела, за деца и за возрасни, и располага со над 65.000 книги, а секоја година книжниот фонд се збогатува со нови наслови. Теута Османи, виш библиотекар, оценува дека најверни читатели на Гостиварската библиотека се учениците, кои освен задолжителните лектири поземуваат и други книги за читање. Според неа, љубовта кон читањето и навиката да се другарува со книгата кај гостиварци треба повеќе да се негуваат, со што би се зголемило и членството во библиотеката. Читањето во Гостиварската библиотека, не можам да речам дека не е ни лошо, ни многу добро, не е. Луѓето нема толку култура за читање. Јас 12 години тука сум на работа. Има, например, ученици, повише основци и средношколци. Тие, нормално, дека ги земат повише лектирите. Ама има, например, што земат и други книги за слободно читање. Зависи тие како што сакат да читат повише. Мислам дека треба повише, пошто сега на ова време многу доминира и социјалните мрежи, пошто тие сакат децата нормално да поминат малку полесно, пошто читат тука малку. А кога ќе земаш, например, книгата, ти више тука ќе читаш нешто повише од тоа. Сега ово е малку проблем и ова работа, пошто имаме членови, задоволни сме од членовите, па како градска библиотека може, например, да има многу повише членови, пошто се има многу средношколци што и не се запишат. Така сакат да поминат со социјални мрежи, со нешто друго. Јас мислам дека не е многу во ниво културата за читање. Годишната членарина во градската библиотека во Гостивар изнесува 300 денари. Во одделот за деца има околу 800 членови, додека кај возрастните 310.
Меѓу нив има редовни и одговорни читатели, но и такви кои забораваат подолго време да ги вратат поземените книги. Не се тие многу во тој аспект, ама не се сите. Некој ги враќа на време, некој не. Па ние за тоа работа, кога ги пишуваме, например, земаме телефонски број и тука, например, ќе ги бараме еднаш, два пати, три пати и некој што е свесен ги враќа. На некој мора да му одиме дома да ги бараме тие книги и така оди процедурата. Не се баш вратени сите книги, ама така се обидуваме да ги враќаме. Како најчитани автори во библиотеката се издвојуваат Никола Спаркс, Пауло Коелјо, Гија Мисо, Сидни Шелдон и други, додека најомилен автор за децата и младите е македонскиот писател Горијан Петревски. Викендов во Тетово по 28 пат ќе се одржи хорскиот фестивал Техо, на кој ќе настапат 11 домашни и странски хора. Свеченото отворање е на 15 јуни, сабота, во 19 часот и 30 минути, во Центарот за култура Илјо Антески Смок. На наше огромно задоволство, оваа година одбележуваме 110 години од раѓањето на македонските композитори, академик Тодор Скаловски, кој ше нас сограѓанин, и Трајко Прокопиев, така да и првиот фестивал беше посветен на хорското творештво на Тодор Скаловски, така да сега е после толку години пак одбележуваме еден таков јубилеј. Нарадува и тоа што сите хорови учесници на фестивалот ќе исполнат своји композиции по свој избор, но во програмата мора да имаат и композиција од Трајко Прокопиев или Тодор Скаловски на некој начин да се одбележи тоа творештво кое што е темел на македонската современа хорска музика. Оваа година фестивалот ќе се одржи во Центарот за култура на 15 и 16 јуни со почеток во 19 часот и 30 минути. Ќе настапат 11 хора, за жал во последен момент не откаже хорот од Србија, ќе настапат 8 хора од Република Македонија, како и машки хор од Тирана, машки хор од Софија, Бугарија, и универзитетскиот хор од Пеќ, Република Косово. На општо задоволство се надеваме дека публиката и овој пат ќе биде задоволна од она што ќе биде проследена, затоа што навистина премо она што ни го нудат хоровите, имаме можност разновидна програма да чуеме и да видиме. Така да влезот е слободен, би сакале да кажеме, за одбележување, што оваа година се одбележува и 20 години од Балканскиот хорски форум, кој ќе востанови во Тетово, ќе има годишна конференција Балканскиот хорски форум, ќе се одржи во духовно-културниот центар во манастирскиот комплекс во село Лешок, така да и ова е значен јубилеј, а исто така би сакал да истакам дека во рамки на фестивалот има една меѓународна конференција со предавачи од соседните балкански земји со тема за хорот, што значи се ќе се зборува, ќе има свои излагање трудови, 7 професори кои што ќе зборуваат за значењето на хорската музика и состојбите на балканските простори. На еден начин ова е празник на хорската музика и се надеваме дека сите наши сограѓани во овие топли денови ќе имаат можност да го проследат фестивалот, како во Центарот за култура, така и во Манастирскиот комплекс во село Лешок, со почеток во 11 часот. Фестивалот Тетовски хорски одзиви за прв пат се одржа во 1973 година. Во 1997 доби меѓународен карактер, а во 2012 во рамки на фестивалот се одржа и меѓународниот хорски фестивал на православна духовна музика. Две лица се полесно повредени во сообраќајната незгода која се случи утрово околу 9 часот и 15 минути во близина на наплатната рампа Тетово. Патничко возило Југо со скопски регистерски таблици, управувано од 76 годишен скопјанец, во кое се наоѓала и неговата сопруга, загубило контрола, излетало од коловоз и се превртело странично. Сопружниците завршиле без посериозни повреди, а е причинета материјална штета. Вчера пак во 15 часот и 10 минути на улица Илинденска во Тетово, мотоцикл Априлија со тетовски регистерски ознаки, управуван од 17 годишник од село Голема Речица, удрил во 11 годишно девојче од Новосела. Девојчето се здобило со повреди и било пренесено во болницата во Тетово, каде и била укажана лекарска помош.
Собраќајка вчера вечер се случила и на регионалниот пат Гостивар-Чегране во Чегране, помеѓу патничко возило Голф со гостиварски регистерски ознаки, управувано 23-годишник од Чегране, и мотоцикл без регистерски ознаки управувано 33-годишник од Волковија. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобило 5-годишно дете сопатник на мотоциклот и мотоциклистот и биле пренесени во болницата во Гостивар. Во сите собраќени незгоди бил извршен убит од страна на полицијата. Полициски службеници вчера околу 22 часот привеле 31-годишник од Тетово, поради тоа што околу 20 часот и 20 минути на улица Кавказка, по претходна расправија, тој со остар предмет му нанел повреди на 28-годишен тетовец, кој што бил пренесен во комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје за укажување на помош. По приведувањето 31-годишникот дал отпор и физички нападнал полициски службеник, пошто е задржан во полициската станица за натамошна постапка. Во полицискиот билтен информации за две тешки кражби во цркви, во црквата Свети Теодор Тирон во село Јанчиште и во црквата Свети Атанаси во село Радиовце. Во двете кражби се одземени парични средства. Тетовец пак пријавил кражба на надгробна плоча од гробно место во двор на теќето во Тетово. Црковниот одбор од манастирот Света Тројца Самовилска вода во село Блаце, по повод патрониот празник Духовден, ги поканува сите православни верници на 16. јуни недела, во 8:30 часот на литургија, пошто ќе бидат прережани кумските колачи и ќе следува општо народна веселба, на која ќе настапи културно-метничкото друштво Брвеница од Рашка Република Србија, ручек приреден од кумовите, со музика на мегабенд, со Лени Партикова и гајдаджијата Ратко, а пред празнично во сабота вечер, кима и музика во село Блаце. Сме се натреварувале, јас сум никога неколку пати на тревари низ Балканот и сум завршил 5-то и 7-то место на тревари. Јас сум Андреј Илиевски, имам 18 години и се занимавам со магионичарство. Веќе 6 години. 2017-та во Бугарија освоив прво место, 2018-та исто и 2019-та оваа година, пред еден месец, во Белград освоив трето место на Балканскиот конкурс. Здраво, јас сум Никола Ангелески, доаѓам од Скопје, имам 17 години. Се занимавам веќе активно 3,5 години, а желбата ми дојде од еден странски магионичар кој имаше настав во Скопје. Шоуменшипот е битен, со публиката како си, со камерата исто како си. Ова категорија е магија од близко, треба да бидеш вешт со 10 прсти и брзо да не може да те фати. Пораката до младите е да го прават тоа што го сакаат, а не тоа што мора да го прават. За институциите може да ни помогне да го сакаат на некој начин, затоа што ја представувам и Македонија кога идеме на треварите. Сме како делегација на Македонија и ни треба и некоја помош и од вас. Американскиот државен секретар Майк Помпео изјави дека Соединетите држави веруваат оти Иран е одговорен за нападите со кои биле оштетени два танкери за нафта во близина на Персискиот залив. Говореки на пресконференција во Стейт Департментот, Помпео рече дека проценката е заснована врз разузнавачки информации, употребеното оружје и нивото на експертиза, потребни за извршување на операцијата. Според него, нито една група која работи во областа нема ресурси и вештини за да действува со таков висок степен на софистицираност. These unprovoked attacks present a clear threat to international peace and security, a blatant assault on the freedom of navigation,
and an unacceptable campaign of escalating tension by Iran. Тој рече дека Соединетите држави ќе ги бранат своите сили и интереси во регионот, но не даде никакви детали за какви било планови. Вашингтон го обвини Техеран дека стои изад сличните напади на 12 мај врз 4 танкери во истата област, преку која поминува голем дел од нафтата во светот. Генералниот секретар на Обединетите нации, Антонио Гутереш, истакнувајќи ја длабоката загриженост за инцидентот, додаде: I strongly condemned any attack against civilian vessels. Facts must be established and responsibilities clarified. And if there is something the world cannot afford, is a major confrontation in the Gulf region. Тензиите меѓу Иран и Соединетите држави, заедно со сојузниците, вклучувајќи и Саудиска Арабија, се зголемија откако американскиот председател Доналд Трамп во минатата година се повлече од договорот меѓу Иран и глобалните сили, кој имаше за цел да ги спречат нуклеарните амбиции на Техеран. Вашингтон воведе санкции врз Иран. Неодамна Трамп испрати носач на авиони и бомбардери на Блискиот Исток, а како причина за тоа ги наведе разузнавачките извештаи за можни напади од страна на Иран. Gjithë projekti kanë filluar rreth 2 vjet e gjysmë apo nej. Më është dashur një kohë pak më gjatë, sepse kam zgjedhur besoj një njerëz që besoj është më i fuqishëm në botë, presidenti i një shteti e përfaqëson një popull dhe dy popull në mes vete, si populli amerikan dhe populli i Kosovës jemi një shtet miq. Dhe duke falendëruar për shtetformimin e Republikës Kosovës, ka qenë ideja të falenderojmë me këtë mundësi që kemi. Ditën finale në është dashur 10 orë deri 10 orë gjysmë ta finalizojmë gjithë projektin. Po janë 4 lloje të artikujve që janë shpenzuar për mozaik. Është nisur tri ngjyra i bardhë, kuqe dhe portokalli, orizi, farli, diellit dhe groni. Времето денес беше сончево и многу топло. Температурите се движеа во интервал од 15 до 33 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот изнесуваше 9. Времето утре ќе биде сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од променлив правец. Температурите ќе се движат во интервал од 15 до 33 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 9.